Не мога да влезам в болницата. И значи јас не сам спремна, немам пари. Значи пасам јас за операција. Значи од првиот пат ме одбија мене и ја го питах зашо ме одбихте. Доктор јој, това е негово право да пише. Пациентката е моментално во добро општо состојба. Сега имам една циста голема. Значи 3 тумора имам. Дали ќе преживеа ја и веќе това не знам. Дали е причината што ме одбихте или викам чекате прво да дигне нозете у кревето, тога викам да ме одобрите нега. Вика не вика това. Што може да се направи? Може ли да се помогне за нас? Most of the complaints that the Roma has, it's about the quality of healthcare services. They are one of the most marginalized communities in Macedonia, which means that their health condition is much more deteriorated in comparison to the rest of the population in the country. Part of them are not very well informed. Part of them, of course, are always discriminated and have restricted access to the health system. The paralegal program is informing the Roma community about their rights, and the paralegals are originating from their own communities. Their understanding of the problems, their conditions, where do they live, which means the community has very high degree of trust. Потекнувам од работничко семејство. Мајка ми моментално работи во текстилна фабрика и татко ми моментално работи како возач, шофер. Родена сум и живеам во Делчево и моментално сум вработена во невладината организација КАМ. Веќе во изминатите 2 години можам да видам колку е тешко еден човек да се избори и го добие и оствари неговото право. Пристапот до кога станува збор за здравство, тоа е многу осетлива тема и многу клучна за животот на луѓето. Тие две нешта се многу сврзани, затоа што во зависност од тоа дали тие ќе го остварат нивното здравствено право, е исто важно дека го остваруваат и нивното човечко право. Тоа што тие постепено со нашите посети во нивните домови, со доаѓање на работилници што ние ги организираме и со тие информации, постепено тие се учат како самите да се изборат за нивните права. Значи, лицето е доставило уредна документација, веќе, колку рече, 3 недели мисла дека чека. 2 недели беше јака питак, значи... Ништо не ќе чека уште месец-два, намалку. Да, значи вчера... Дето стана 7 години без легитимација. Тоа беше, како да ти речем, ја многу пати отидов сама, ама не успеав да го... Уште не сам регистрирана со момчето, одам да изјавам, дадох податоци се, име на детето дадох на женското, пребидејќи одам да земам извод, не ми го дават, ке чекаш решение 1 година, 2 години, 3 години. Сега, фала Богу, на Елви што го невладна организација помага ми многу, свајно. Што толку помага, земам го изводот за 1 ден. А ја само здравствени книжки да им земам и да им... Едукација на ромската заедница, онака теоретски да ги знаат нивните права. Ги едуцираме како тие можат самите да се застапуваат на ниво на локални институции. Сите тие документи за кои што тие нас ни се обраќаат,
Ние би сакале, нели, тие да бидат вака обучени за самите себе да се застапуваат. Мислам дека тоа би било најголемиот успех во однос на нашето работење.